Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме октопод во црвено вино. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба еден и пол кромид, шест чешниња лук, еден октопод со средна големина, 100 милилитри црвено вино, три супени лажици вински оцет, половина конзерва домати и макдонос за гарнир. Ќе ви треба и маслиново масло, сол и бибер. За подготовка на овој рецепт користиме делимано тава за пржење. За подготовка на октоподот ги отстрануваме пипалата и ги сечкаме на парчиња. За овој рецепт ќе ги користиме само пипалата, но може да се зготви речиси секој дел од октоподот, вклучувајќи ги и очите. Време е за сечкање. Исечкајте го кромидот и излупете ги чешнињата лук. И подготвени сте да започнете со готвењето. Ги пропржуваме лукот и кромидот во маслиново масло и зачинуваме со сол и бибер. Потоа го додаваме октоподот и пржиме кратко пред да ги додадеме доматите, црвеното вино и винскиот оцет. Ја покриваме тавата со капак и готвиме 25 минути додека сосот да се намали и да се згусне. Послужете го во длабока чинија со бел леб и декорирајте со малку макдонос. Октоподот се смета за вистинска гозба, првенствено поради неговата цена, но постојат одлични рецепти за подготовка на овој морски специјалитет. За дополнителен вкус, додадете малку оригано и ловоров лист. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.